Екипа на телевизија Кочани деновиве присуствуваше на стрижење на овци во малешевското село Будинарци, каде вредните домаќини со тресетина аргати за еден ден острижаа над 600 грла од овие благородни животни. Се работи за опсежна операција која бара голема организација со оглед на фактот дека треба да се обезбедат специјални макази, да се соберат луѓето кои ја знаат работата, да се собере волната и на крај да се подготви ручек за сите. Денес е нешто понапорно, затоа што сакаме тоа да го завршиме во еден ден, па да го завршиме и порано ако може, да ни остане време и за ручек, за дружба, малку за релаксација, за веселба на крајот. Уште е рачно кај нас и стрижењето и молзењето, но мацкото одгледување си го бара своето природното. Ако се преориентира човек на шталски, веќе друга е друга приказна. И во ова, како и во секоја друга работа, едни стрижачи стрижат и до четириесетина овци, а помалку вредните и искусните по дваесетина. Самите велат дека работата воопшто не е лесна, бидејќи еден стрижач мора сам да совлада и држи овца тешка над шеесетина килограми и да ја остриже. Сточарите си помагаат меѓусебно кога е стриг, а се ангажираат и платени стрижачи кои за едно грло добиваат 50 до 60 денари.